Градечка река со минимален водостој. Виничани очекувано со одвртени славини на овие пеколни температури. Дневно Виница, Јакимово и Црн Камен, кои се приклучени на главната водоводна мрежа, заедно трошат и до 5000 метри кубни. Од друга страна, главниот извор на Градечка река работи со намален капацитет од 42 литри во секунда, со дополнување на плус 12 литри од бунарот кај Јакимово. Резултатот од сево ова е проблеми во водоснабдувањето во високите зони на градот, информираат од јавното претпријатие Солидарност. Во попладневните часови е зголемена потрошувачката на вода и во високите делови од градот паѓа притисокот и се намалува капацитетот со водоснабдувањето. Доколку дојде до промена на временските услови, со дожд и намалување на температурите, очекуваме да немаме проблеми. Информираат од Солидарност. Енормната потрошувачка на вода во Виница е евидентирана во јуни и јули, и тоа во јуни се потрошени 130.000 метри кубни вода, а до крајот на јули таа бројка се заокружи на 150.000 метри кубни. Инаку, во овие жешки денови, најголема потрошувачка е евидентирана на Петровден и Павловден со 5700 метри кубни вода дневно. За да се избегнат поголеми последици со водоснабдувањето во градот, од Солидарност во неколку наврати апелираа водата од водоводниот систем да се користи рационално и граѓаните да се воздржат овие денови од непотребно наводнување на бавчите и дворовите. Препораките важат се додека не се подобрат временските прилики, односно не се нормализира хидролошката состојба во регионот.